За неполн месец започнува студиската 2015-2016 година на факултетите во државава. Покрај трошоците за запишување на избраниот факултет, студентите мака мачат и со сместувањето за време на своето студирање. Штип како универзитетски град сѐ уште нема студентски дом, кој треба да се гради кај поранешниот диспанзер во населбата 8 Ноември. За изградбата на студентски дом во Штип има проект, но не и пари за негова изградба. Раководството на Штипскиот универзитет со став дека тоа е еден од приоритетите на универзитетот кој доправа заеднички ќе го решаваат. Универзитетот чини максимум напори колку може, меѓутоа, осместувањето на универзитетите е еден комплексен, не би сакала да кажам проблем, меѓутоа едно комплексно прашање. Тоа е една равенка со повеќе непознати која што веројатно ќе треба да ја решиме заеднички сите. Во меѓувреме започна пријавувањето за сместување во студентските домови во државата. Според конкурсот, студентите кои студираат на Штипскиот универзитет можат да конкурираат во четири студентски домови, од кои два се приватни, а капацитетот на сите четири ни оддалеку не ја задоволува бројката на студенти чие место на живеење им е оддалечено од Штип. Од вкупниот број на расположливи места во студентските домови, 20% се обезбедуваат за студенти кои за прв пат ќе бидат запишани на прв циклус на јавните и приватните универзитети и високообразовни установи. Право на прием имаат редовни студенти кои се школуваат надвор од своето место на живеење. Студентите можат да конкурираат само за еден студентски дом, а пријавувањето се врши електронски.